Форум театарска претстава на тема меѓуврсничко насилство булинг се одржа денес во просториите на театарот Јордан Хаџиконстантинов Џинот. Оваа претстава е организирана како дел од програмата Мировно образование при првата детска амбасада во светот Мегеши, во соработка со повеќе професори и ученици од неколку средни училишта низ државава, меѓу кои учество зема девет ученици од гимназијата Кочо Рацин од Велес. Ова сега што ќе биде изведено е форум театар на тема врсничко насилство во склоп на програмата за мировно образование, која се труди да постојано наоѓа нови, адекватни, креативни начини да се адресираат проблемите кои што ги мачат младите, но и кои се важни за севкупното општество. Клучен елемент на програмата е препознавање на насилството и различните форми на насилство, воедно и охрабрување да реагираме кога го препознаваме, без оглед на кого се случува, не мораме ние да бидеме директно засегнати. Мировното образование својот акцент го става на вредностите, бара едно поинакво образование и патем исклучително е важно на враќање на идејата дека образовниот процес не е само образование, него и воспитување, кое што е компонента која што е изгубена во последните години. Форум театарот е магична техника театарска која користиме секогаш во неформалната едукација. И целта е да се направи дистинкција помеѓу пасивното или реактивно однесување и проактивното однесување. Сакаме младите да ги поттикнеме на критички став, на критичко мислење, на проактивен однос, да видат дека имаат моќ да ги менуваат работите околу нив, на било која тема. Денешнава тема е врсничко насилство, да видиме која е индивидуалната одговорност кај секој од нас, што сите ние можеме да направиме за да помогнеме оваа појава да биде, ако ништо друго, намалена за сега. Од Мегеши не информираат дека соработката со професорите од гимназијата Кочо Рацин од Велес се реализира веќе подолг период, односно неколку години, и дека имаат стабилна екипа од професори што постојано реализираат активности, дека имаат поддршка од раководните структури, што е исклучително важно. Воедно изјавија дека во оние училишта каде што постои еден дух и каде што се препознава вредноста на овие проекти, самите проекти се подобри и далеку допираат. Учениците се потрудија да бидат активни за цело време во текот на обуката, која што траеше неколку дена со неколку проби, ангажирано, вредно, со многу труд, но и со многу дружење и насмевки, презадоволни од соработката со Мегеши. И се разбира, она што е најважно и најважната порака која што сакаат да ја упатат е дека сакаат да ги поттикнат младите да сватат дека и во она шега која што ја испраќаат, да внимаваат да не предизвика насилство или да не делува насилно кон оние кон кои што ја испраќаат. Обуката беше со тема врсничко насилство, поточно булинг, и главна цел ни беше како да ние, кои што сме пасивни учесници во булингот, како активно да земеме учество против него и без при тоа ние да бидеме загрозени. Учесник во форум театарската претстава на тема меѓуврсничко насилство, која беше подготвувана на тридневна обука, и очекувам дека ќе им покажеме на гледачите што всушност значи меѓуврсничкото насилство и ќе подигнеме свеста за да тоа биде намалено. Од гимназијата Кочо Рацин од Велес велат дека се презадоволни од соработката со Мегеши и веруваат дека овој проект ќе ги поттикне младите, родителите, професорите, дури институциите ќе ги натера похрабро да делуваат во ситуации поврзани со булинг. Тие веруваат дека од присутните на мала сцена, но сепак голем настан во Велешкиот театар, никој нема да испадне без никаква порака. На овој настан воедно беа присутни, покрај учениците, и дел од професорите од средните училишта, директорот на гимназијата Кочо Рацин, советници од локалната самоуправа за образование, воедно и претставници од Центарот за социјална работа.